вместо да обезувате работна ръка от Пакистан и Бангладеш, и от Непал, имате луѓе кои што можат секој ден да доаѓаат, работници значи да патуваат до, да ви ги задоволат потребите секој ден. А тоа е една работа што треба да се има на ум. А исто така, забележавме како не соработуваат, како ке соработуваат, особено наредната година, поради продолжените конфликти во Европа, како ке соработуваат да се обезбеди храната, како и енергијата.